Општина Карбинци ќе се штити од поплави, се гради ѕид на Козјачка река и комплетно се уредува речното корито. Заштитните ѕидови кои ќе се градат се со вкупна должина од 370 метри, најави градоначалникот Јордан Насев. Целта на проектот е да се заштити овдешното население и околните куќи. Дополнително, овие косини кои што се од двете страни ќе бидат продолжени до спојот со регионалниот пат, односно до мостот, и сите овие споеви на косините со заштитните ѕидови со вкупна должина од 330 метри ќе бидат затворени со бетонска плоча. Така да овој потек вкупно околу 370 метра ќе биде покриен со бетонско платно и ќе бидат заштитени куќите во Карбинци од високи води. Инвестицијата на проектот е во вкупна вредност од над 2 милиони денари. Значи, добивме деновиве 2 милиона 840 илјади денари, дополнително ќе одвоиме уште 1 милион денари од општинскиот буџет. Со овие 3 милиони и 800 илјади денари очекуваме да ги продолжиме овие заштитни ѕидове од големи води. Козјачка река е исклучително непредвидлива и излевањето на вода од коритото досега било причина за многу поплави овде. Штети броеле и граѓани и компании. Поради ова, уредувањето на речното корито значи заштита на населението и земјоделските површини.